Почитувани фармери, почитувани дами и господи, почитувани представници на медиумите. Ми представува особена чест и задоволство да се обратам на овој настан посветен на земеделското осигурување, а по повод 1 ноември, денот на осигурување во Македонија. Да користам можноста да им честитам денот на осигурувањето на представниците на осигурителната индустрија. Земјите кои имаат развиен земеделско осигурителен механизам е резултат пред се на активно вклучување на владите и промовирање на јавно-приватни партнерства. Токму поради тоа, идејата оваа конференција да биде организирана во свечената сала на владата со присуство на сите чинители непосредно поврзани со осигурувањето и земјоделието и тоа на дено на осигурување може да представува одличен почеток за креирање на одржлива и долгорочна стратегија за развој на земјоделското осигурување. Притоа морам да истекнам дека вице-премиерот и министерот за земјоделие од самиот почеток на нашата соработка препознаа дека осигурувањето со соодветна владина поддршка може да представува најдобар, најоптимален и најекономичен начин за справување со економските загуби во земјоделието предизвикани од климатските промени и изголемениот број и јачина на штети од природни временски непогоди. Живееме во период на историски најголеми регистрирани економски загуби од временски непогоди на светско ниво. 2016 и 2017 година беа 40-та и 41-та година поред со надпросечни глобални температури и најтопли две години во историјата од која почнува има официјално мерење на температурите од 1880 година. Искуствата и истражувањето покажуваат дека загревањето на атмосферата доведува до повеќе невообичаени временски случувања и до интензивни метеоролошки настани кои историски претходно не биле забележани. За регионот на југоисточна Европа, каде што припаѓа Македонија, се предвидува да биде регион на жаришта и проектираните економски загуби од климатски промени да бидат највисоки во европски рамки. Според еден извештај од Светска банка со наслов «Приспособување кон климатски промени во Европа и Централна Азија», развиен е индекс за ранливост од катастрофални ризици, кој е комбинација на индекси на изложеност, чувствителност и капацитет за адаптивност. Ранливоста од климатски промени во случајот на Република Македонија врз основа на овој индекс може да се класифицира како високо-средно во споредба со другите земји во регионот. Ранливоста се должи пред се на високата изложеност на екстремни климатски настани и умерен адаптивен капацитет, што ја зголемуваат сензитивноста од климатски промени на целокупната македонска економија, вклучувајќи го и земјоделието. Понатака, врз основа на модел за ризик за поплави, кој што е развиен од страна на светската консултантска куќа ЕАР, кој што се несува за Македонија, со пресечен период на повторување од 250 години, ризик од поплава може да донесе загуба до на вкупната македонска економија до 1 милиарда евра. Намалувањето на негативното финансиско влијание на катастрофите мора да се смета за важен економски и социјален приоритет. Ова е причина дека треба да се изгради стратегија за издржливост и да се потекне културата на намалување на ризикот од катастрофи. Еден од клучните елементи представува развој на пазарни системи за пренос на ризик од катастрофа или едноставно кажано осигурување. На пазарот на осигурување во Република Македонија делуваат 11 друштва за неживотно осигурување и 5 друштва за осигурување на живот. Притоа, 8 друштва за осигурување нудат производи за земјоделско осигурување. Неживотното осигурување завзема 84% од вкупниот осигурителен пазар, а додека на земјоделско осигурување како дел од имотното осигурување отпаѓа 2% од вкупната премија. Од вкупно регистрирани земјоделци, околу 90.000, само 4% се осигурани со полиси за земјоделско осигурување. Притоа, од овие 4% кои што купиле полиси за земјоделско осигурување од бројот на регистрирани земјоделци, 85% биле корисници на финансиска помош за субвенционирање на премиите за осигурување.
Доколку гледаме структурата на земеделско осигурување, 86% од вкупната премија се однесува на осигурување на посеви и плодови, а 14% на осигурување на добиток. Притоа 28% од премијата припаѓа на физички лица, додека 72% на правни лица. Кај посевите и плодовите најчесто се осигуруваат следните земеделски култури: лозови и овошни насади, житни и градинарски култури. Освен од град, пожар и гром како основни ризици, посевите и плодовите се осигуруваат од пролетен мраз, поплава, лујња, како и губење на квалитет. Остварените приходи од продажба за полиси за земеделско осигурување, заклучно со трет квартал 2018 година, достигнуваат историски најголем износ на премии, и тоа од 210 милиони денари, додека исплатените штети изнесуваат 125 милиони денари. Тоа значи дека осигурителните компании итекако ги враќаат парите и го помагаат земјоделието со исплата на штети. Но како и да е, генералната слика кажува дека постои ниско ниво на развој на земјоделско осигурување, но при тоа имаме јасно идентификувани фактори кои што влијаат на оваа состојба. Поради тоа, заедничката иницијатива на заменик председател на Владата на Република Македонија и министерот за земјоделие, како и на Агенцијата за супервизија на осигурување, да бидат домакини на конференцијата посветена на земјоделско осигурување, со учество на представници од земји, со изградени напредни решенија за земјоделско осигурување, представува одлична можност за трансфер на знаење и искуства. На крај, неколку збора за Агенцијата за супервизија на осигурување. Како регулаторно и супервизорско тело, која се грижи за стабилноста на осигурителниот сектор, неодамна, а во скоро време и јавно ќе биде презентирана, имавме можност да бидиме под една посебна мисија од страна на Меѓународен монетарен фонд и Светска банка, позната како ЕФСАП, која што не оцени со највисоки оценки за стандардите во имплементацијата на регулатива и на супервизорски активности. Притоа, генералната оценка е дека ние представуваме едни од најдоброто регулаторно тело во земјите од Југоисточна Европа. На овој начин, сакам да им честитам на вработените од Агенцијата за супервизија на осигурувањето 9 годишнината од постоењето на Агенцијата и за нивните напори и нивниот ангажман околу водење сметка за стабилноста и развојот на осигурителната индустрија. Посакувам успешни презентации и дискусии и, како што кажа и заменик председателот и министер за земјоделие, очекуваме дека на крајот, после сите научени лекции, ќе имаме добар основ за да изградиме долгорочно одржливо решение за развој на земјоделското осигурување. Благодарам за вниманието.